Во времиња на лесно достижна инстант слава, за некои ѕвезди парите и обожавателите одат рака под рака. Во новата листа на Форбс на најбогати ѕвезди за 2017 година, повторно се споменуваат истите имиња, но сменет е распоредот. Ако лани на првото место беше Тејлор Свифт, годинава тоа е Пи Диди или Шон Комбс. Тој инкасирал 130 милиони долари во изминатите 12 месеци, благодарение на последната турнеја Bad Boy Reunion, но и на конфекциската линија и рекламниот договор со познат производител на водка. „Не се зафркавам, создавам имот“, изјавил Диди за Форбс во 1999-та, и 18 години подоцна тоа се покажа точно. Рамо до рамо со него е Бионсе со заработка од 105 милиони долари, втор најголем годишен приход во нејзината кариера благодарение на светската турнеја Formation и издавањето на албумот Lemonade. Таа пред 8 години изјавила: „Не сум сретнала некој во мојата индустрија што работи повеќе од мене.“ Но сега и таа зема заслужен одмор, главно за да се посвети на близнаците. Меѓу ѕвездите од забавната индустрија е и писателката Џ. К. Роулинг, на која легендарниот Хари Потер и помага да не се симне од првите места на листата најуспешни и заедно со други бизниси и донесе 95 милиони долари. Со оваа сума го истисна Дрейк на четвртото место. Утешно, тој сепак си го удвоил приходот благодарение на постојаните турнеи во 2016-та. Од спортистите најплатен е фудбалерот на Реал Мадрид Кристијано Роналдо со 93 милиони долари на петата позиција, додека НБА ѕвездата Леброн Џејмс со 86 милиони е на десетото место. Пресметани заедно, во мерниот период од јуни 2016 до јуни 2017, приходите на сите 100 најплатени славни луѓе достигнуваат вртоглави 5,15 милијарди долари, пред даночење и исплати за агентите, менаџерите и адвокатите. Листата покажува и дека повеќе од третина од годинешната стотка се ѕвезди надвор од САД, 20% се од Европа, од кои најмногу од Британија, и 5% се од Азија.